Годинава во Штип големиот христијански празник Богојавление се одржа во вистински зимски услови со снежна покривка од околу 10 сантиметри. Неработниот ден и снежната идила овозможија штипјани масовно да го проследат чинот на фрлањето на Светиот крст во водите на река Брегалница. Традиционално Светиот крст се фрла на две локации. Едната е во Штипско Ново село или во стариот дел на градот, каде свештениците од Брегалничката епархија го фрлаат крстот во реката од мостот кој води кон познатиот извор на минерални води Лучи. Второто место е камениот мост во населбата 8 ноември, кој се смета и за централна свеченост и се одржува еден час подоцна и на која задолжително во црковната церемонија чиноначалствува митрополитот Брегалнички господин Иларион. Бог се јави, навистина се јави честит и вечен празникот нека е. Многу здравје и благослов на целиот православен народ. Бојан Джонов е момчето кое го фати крстот во Ново село. Ја последно години прв пат ми и сум многу среќен. Чекувам многу среќа и здрави. И берекет и на фамилијата и на мене. Трајче Иванов беше најбрз во фаќањето на крстот кај камениот мост во 8 ноември. Пети пат, прв пат го фаќам крстот. Здраве, среќа, љубов на сите пожелувам и на сите христијани да се фрлат млади за здравје пред се, па крстно на кому се падне на тај. Джонов и Коцев добија награди од Брегалничката епархија, општина Штип и компанијата Зегин. Општината добија таблет компјутер и добија поклони од компанијата Алкалоид Скопје, која традиционално ни е покровител Новој Настан, и мило ми е што и фармацевската компанија Зегин денеска се појавува како спонзор Новој Настан, не само овде, туку во целата Брегалничка епархија. Нека е вечен празникот на сите. Компанијата Зегин и директорот на Зегин, господинот Благој Механџиски, за празникот Водици во Штип додели 200 мајци, 200 капи, бањарка и телевизор на срекникот кој што го фати крстот. Бог се јави, а желбите се за здравје, мир, благосостојба. Од моје лично име на сите православни граѓани на Република Македонија да им го честитам големиот христијански празник Богојавление Водици, им посакувам многу здравје, многу среќа, многу радост и успеси во животот. Бог се јави, навистина се јави, нека честити за многу години празникот да го славиме мир и благосостојба. Убавата страна за празникот Водици е што се пријавуваат само верници кои знаат и разбираат духовната суштина на големиот христијански празник и на самиот свет чин, кој представува символично крштување на Исус Христос во водите на реката Јордан.